Никаква попреченост нема да не спречи. Ова е пораката што беше пренесена на првата инклузивна претстава во која еден од главните ликови Пепелашка го толкуваше детенце со телесен инвалидитет. Претставата ја подготви танцовото студио Еврека и ова е прва ваква претстава која се одржува во земјата како и во регионот. Инклузивна танцова претстава Пепелашка за прв пат во нашава држава. Очекуваме позитивна реакција од публиката пред се вечерва. Целта ни е да подигнеме свеста на луѓето. Целта ни е да побудиме интерес кај останатите кои што работат на поле уметност, дека лицата со пречки можат и малку на поинакво поле да се ангажираат. Танц сега, пеење ќе видиме малку овде, еве, откривам нешто од премиерата, дека може да бидат активни, и тоа многу активни на еден поинаков начин. Дечињата кои на сцена ја прикажаа приказната на Пепелашка беа пресреќни поради можноста на пошироката публика да ги прикажат своите таленти. Ќе има танц со едни други. Ќе биде супер и ќе биде скроз различен. Сакам да бакнеш и да биде среќни и со нас. Од Еурека велат дека на овој начин се направи напор за истакнување на талентите на лицата со попреченост, со цел да се подигне свеста за нивното прифаќање во општеството.